Здраво живо, јас сум Димче, се наоѓам на гробот на можеби последниот богомил на овие простори, Светокрил Бабунски. Тоа е човекот кој што го има единствениот музеј за македонската историја и вистина во светот, а лоциран во Франкфурт, наречен Богомиленхаус или куќата на богомилите. А негова желба било да се закопа на местото кај што е роден, односно од каде почиња да го затвори кругот. А неговото вечно почивалиште се наоѓа во селото Долно Врановци. И јас сум моментално тука да го посетам овој интересен и голем човек, голем поборник за македонската вистина, посебно историска вистина, и да ви раскажам за музеот кој што го отворил во Франкфурт, или куќата на богомилите, или Богомиленхаус на германски, како што била заведена.